Инвеститорите и граѓаните кои до крајот на оваа година во Кочани ќе градат објекти за домување ќе плаќаат за 20% понизок надоместок за уредување на градежното земјиште, односно за комуналии. Едногласна одлука за намалувањето донесе Општинскиот совет, при што досегашните предлози кои предвидуваа тоа да трае до крајот на мај, сега е продолжен до 31 декември. Намалувањето на висината на надоместокот за комуналии утврден со програмата за уредување на градежното земјиште на подрачјето на општината за 2020 се однесува на изградбата на објекти со намена за домување и комерцијални дејности, но не и за викенд куќи на Пониква. На последната седница на Советот имаше само кратка дискусија во врска со ова. Претседателе, да се каже точно која е одлуката и во која висина, за да знаат граѓаните за што станува збор и образложение. Образложение, значи, одлуката е намалување на висина на надоместок за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Кочани од 20% до 31.12.2020 година. Намалувањето на надоместокот за уредување на градежното земјиште е практика што се реализира неколку години наназад, а целта е да им се помогне на инвеститорите да ја поевтинат изградбата на своите објекти. Сепак, годинава за прв пат попустот ќе важи во текот на 12 месеци, а од локалната самоуправа сметаат дека тоа нема негативно да се одрази на веќе испланираните приходи во буџетската сметка. Во текот на 2019 година биле издадени 60-тина одобренија за градба, од кои околу 60% се за индивидуално и колективно домување, а останатите за изградба на објекти со стопанска и комерцијална дејност.